Чуй, почуй. На ден пред Илинден да направиме треба една мала ретроспектива. Да сватиме кој зошто ни ја ебал мајката 35 години, кој зошто не осакати како народ. Па сега сме осакатени. Ќори при две очи. Некои работи треба да се знаат, народе. Да се знаат како еден и еден. И сега си викам, за кој мој треба да ги знаеме тие работи како еден и еден, кога гледав една анкета, децава не имаат појма каков празник е утре. Деца, кога кажувам деца, мислам на деца 20-21 година. Ретко кој знаеше каков празник е утре. Не знаат никој ни е источен сосед, кој ни е западен. Немаат појма. После си викам и болje да не знаат кој ни е источен и западен сосед, ама па и не иде па и да не знаат до толку да му ебе матер. Тоа повлекува други, повлеквит некои други работи тоа. Ако не знаеш со кој граничиш на исток, со кој на запад, тоа си повлеквит некои други работи. Значи тука некои основни работи не се знаат, други. Од кај да знам? Може не знаат ни шо е H2O. Ако не знаат кој ти е источен сосед, кој ти е западен, каков кој празник е 8 септември, кој празник е 2 август, па сега H2O да знаат. Страшна работа, еј. Мала ова дигресија направив, али ќе ме извините. Страшна работа. Значи, не треба да ги прашаш кој е главен град, појма немам, на Србија, на Грција, на Англија. Значи, тоа не треба ни да ги прашаш. Знаеш унапред дека ќе тропнат нешто ден. Да не збориме за некои други знаења од општа култура што се далеку погабаритни. Страшна работа. Не ни сакав да помислам какви глупости би тропале онака да ги прашаш некои такви работи. Леле. Кога ќе ми текне атракција бев у четврто оделение, кога ќе ни доја гости, ме тера моите да ги кажем сите главни градови на сите држави во светот ги знаев. Сите главни градови на сите држави у тоа време у светот. На сите! Неверојатно. Не се, да се тргнеме од дигресијава неписмена младина. Тоа е тоа. На Преторија, во Преторија на универзитетот горе. Ако сакаш да уништиш еден народ, симни го квалитетот на образованието, уништи го образованието. И тогаш ќе имаш све погрешно државата. Доктори на кои што им умираат пациенти, архитекти на кои што им се рушат згради од чиста мира. А кај нас имаш и обратни ситуации. Имаш доктори што градат згради, архитекти што прават операции, чак што више имаш може и некои со незавршен факултет што ти прават операции. Ама за тоа се надевам дека сега оваа нова министерка дека стварно ќе следи некои работи, оти вака излегува, она управа беше која кажа Јаневска. Абе не може сите петки да имате. Не е возможно тоа. Сите петки имаат, а не знае кој во источен, кој во западен сосед. Нема појма каков празник е, не знам, 2 август, каков празник е 8 септември. Страшна работа, значи од тука стоја основната клетка на секое здраво општество, образованието. На секоја здрава индивидуа, образованието. Ајде, заебам дигресијава, ја направив, ја утепав од збори. Не се. Народе, чуј, почуј, пред големиот празник Илинден. Да направиме ретроспектива и да сватиме кој ни тоа еба мајката и зошто. Вака да ви кажам, да знаете, дека зад секоја голема заебанција што не снајде, стои Америка. Не е ова никаква теорија на заговор, не е оваква, не е нешто паламудење, да знаете само. Еве каков е овој начинот на работа на нив. Особено кога презимаат еден регион, кога ги местат коцките, фигурите на таблата, онака како што нив им одговара. Да знаете каков е тоа модус операнди. Затоа ќе почнеме од самиот почеток. Видете, кога Америка сака да преземе еден регион, да си го уреди според својата замисла, обично као исторен играч, као се вика тоа подизведувач, работава идејава ја дава на Европската Унија, тоест на некои земји од Европска Унија, тогаш може беше на почетокот 90 Европска заедница. И на овие
им дава идеја на одредени земји кај што знае дека нивната идеја за одреден регион се поклопува со оваа на Америка. Рецимо тогаш ја даде на Германија идејата, на Германија, на Австрија. Абе, ова Југославија тука, топ, знаете како ни одговара, шо проблеми ни прават и југословените, а опа тој Тито шо проблеми ни правиш. Супер! Ние тоа оставете као подизведувачи нешто да смислиме, да надиме, нормално ќе ве оставиме, само еве ви поддршка каква сакате, логистика, малце мани, мазби, фани и така натаму. И овие почињаат подизведувачиве и почињаат да роварат, да ова, да она, да финансираат разни екстремни движења, разни домашни слуги, предавници, петти колонии, распируваат. За тоа време други ја уништуваат економијата, финансискиот систем, тоа е паралелно да тие работи. И ја доведуваат земјата, таа што била интегрирана, цела ја доведуваат у состојба на воен конфликт. И пазете, тој ќе почна да се тепаат у земјава меѓу себе, а овие американците тогаш не реагираат. Викаат, Европа, ти дај среди, тука не сме ова да гинат луѓе, не смеат, ние ја поддржуваме интегритетот на таа држава, дај ви ја смирете тука, ве молам, натерајте ги, имате начини како. И Европа тука влага да ги смири работите, кој ќе видат дека земјава е растурена, ама овие продолжиле да се тепаат, да се колат меѓу себе, више време е да сопрете пањаво, да му еве мате. И тука Европа влага со своја дипломатија, дај да средиме, тебе што ти фали, дај да ги согласиме ставови, да престанете да се колете, многу луѓе гинат, више и нас проблеми ни правите, избеглици, ова, она, други криминали нагоре, пошто искочила работа од контрола, војна. Јарнама, Европска Унија за тие работи е неспособна. И они тера не може да смират работава, и тогаш влагаат американците. Значи, од тама од кај што се почнало. Пак на крајот се појавува истиот актер. И вика, ој ти вамо, на само ги вика прво вие, заратени на уништенава држава, бе. Ој ти вамо, слушай, тебе што ти треба? Добро. Овој, ако ти го даде ова на тебе, ти ќе прифатиш ова да престане? Така? Па не би, па се да, ако го даде тоа ќе прифатам. Ама овој не го дава. Ќе оди кај овој, ти ова го даваш за овој да престане? Не бе, не можам тоа да го дам, кај моите ќе му тепаат. Ова са тебе, дај го, важи супер, па не е лоша идеја, ќе го дадеме тоа. Разбирате што сакам да кажам. Така се заебаа босанците со Република Српска у Дејтон, така им ја подметна. Не е битно, не ја знаете оваа прича, курве боли повеќето, така ја подметна. И до ден денес е Босна тоа што е. Иначе, да беа прашани босанците, немаше никогаш да, овие муслиманите, немаше никогаш да прифатат име Република Српска. Тоа беше идеја на овие другава страна, на Милошевиќ, на Караджич, Мараджич, не е битно. Много прифатија кукавичкото јајце и се деси тоа што се деси. На хрватите исто им се случеше со Z4 планот. Но хрватите беа помудри, помалце подкупливи и рекоа не, нас ке ни оставите неколку дена да си ослободиме територијата и да направиме своја држава на цела територија, без чирови херпеси, не знам, внатрешни некои држави етнички, кај што нема никогаш да има мир, кај што нема никогаш да биде разбирање. Тоест не го отфрлија они Z4, Милошевиќ не го прифати, пошто они у тоа време се рачунаа многу јаки и мислеа дека Хрватска цела ќе ја окупираат, нели така, или барем тие делови што им беа веќе окупирани. Погрешно се изнајде. Значи хрватите имаа среќа, но беа мудри затоа што беа спремни да тргнат во офанзива да ослободат практично својата територија. Они после ослободија у буквална смисла на збор, но направија своја држава, иако беше доколку тој план Z4 на американците поминеше, тоа пак беше некоја држава како Босна, како Македонија и така натаму. Као Косово, добро, Косово е дамбетар, нема вез. Ама исто, план на американците, небитно. Ова чисто да некои примери вака да ви кажам. Македонија, истата приказна. 2001 војната, наметната агресија, од надвор, од Косовски заштитен корпус, борба за територии, да се отцепат албански територии од Македонија. Европа ѓомити смирува ситуација, а тоа се прави исто, нели, знаеме кој стои у позадина, Европа тука демек у први редови нешто смирува ситуација овона, замижува за многу работи, не успеа да го смирува конфликтот.
Кога американците уведуваат дека тоа може пак да премине у нова балканска граѓанска војна, а више не им одговара се, смириле тока војната тамо Југославија се слава меѓу себе се, уште овие останат тука, и го прават рамковен договор. Пазете, американците кога викаат на мировен договор, да знаете дека 99% случаи претходно све имаат испеглано. Овие кога ги викаат тамо политичариве што не се согласуваат од две завојувани страни, они више тај идат на готово, идат на подпис само. Нешто малце лудило има глумење театар колку за јавност, демека овој малце мрда со гзот, нему се сака да се прифати, овој другиот не прифаќа тоа од другата страна, тука се американциве се обидуваме да ги усогласиме ставовиве, тука сме се бориме за врска нема театар, тоа е претходно договорено. Американците не би финансирале некој мировен договор некаде, па тоа кошта, да не е претходно све утврдено у вака некои мали собички, тајни собички, у некои хотели, у некои други држави, на некои други места, само утаначено вака, со све што треба, расходи, приходи, ово, она, сметката на крај, буп, тамо само на подпис. Така беше и со општинската поделба територијална 2004 година, со притисоци големи од надвор, и што е најбитно, така беше со промената на името. Доаѓаме на главната тема, најголемото сакатување што го доживеа македонскиот народ, токму од американците. Да знаете. Пазете, американците не би успеали сите тие нивни овакви дубиози, далавери, ако претходно не си најдат ликови, луѓе, поединци со таков ментален склоп, што можат лесно да ги придобијат со било што. Значи да знае, целокупната идеја, логистика, организација за промената на името се американците. Еден човек, бивши амбасадор, познат припадник на Централната разузнавачка агенција ЦИА. Друга една, исто таква американка која што го има напишано договорот за промена на името, незина идеја. Трет, висок познат функционер од соседна држава кој што сето тоа го финансирал. Тоест, го финансирал предавничката партија во Македонија, која што прифати, подпиша промена на име, преспански договор, промена на идентитет. Прифати географско ограничување на македонскиот идентитет, што значи географско и временско ограничување на нашиот идентитет, што значи Македонија не полага никакво право на античката историја, дека светоа Грчка и дека Македонија се појавува, македонците тамо временски од некаде, кога дошле словените зад Карпатите, а претходно тука немало ништо, имало рецимо само грци. Да знаете само кој на кого и како му ја еба мајката и зошто. Да не се чудите зошто перјаницата на таа предавничка партија во Македонија беше спремен да прифати се и тоа го правеше лакочем идиота. И да не се чудите зашто оној кој што преговараше за во спорот со името со Грција, овој лепи дечко со лепи еспадрили што носи по емисии. Ово еспадрили, вичку, матери. Многу шизички, знаат тие фраери бриселски, какви еспадрили да бапне за цура да изфрти внимание вака. Јаки еспадрили во емисија тамо, само вистина кајвеше, јебате го. Ја само еспадрилите гледав. Јако не носам еспадрили, само еспадрилите гледав и не го слушав. Ај не пропушташ ништо ако не го слушаш. Зашо он многу добро слуша? Он многу, рецимо, добро ги слушал американците. Немало преговарање за промена на име. Имало само подпис. Ова кари ти, дојувам. Види, ова со промена име, дај сменете на америчка идејата за Северна. Немате мислите тука дека некој многу паметен се нашол Северна Македонија, дали е у реду? У реду е, господине. Од ЦИА у реду е. У реду е, началниче. Ти дали е у реду, Како не, у реду е.
У реду е, ја Горњи Милановац, Лубеници, Чушки Френки, у реду, што да не е у реду. Од секогаш на Балканот, крупните спорови меѓу балканските држави ги решавале големите сили. Не го заборавајте тоа. Имаше само еден период, после големата Втора светска војна, кога Европа ги доживеа своите најубави години по војната на процут, на идеализам, кога Америка исто го проживуваше истото тоа, благодарение на чувството на победник, како победник во Втора светска војна, кога светот мораше да се релаксира после тие огромни трагедии, кога почна светот да функционира на малку поинаква основа, кога му беше доста од такви холокаусти, крвопроливања, трагедии во војната, и Балканот едно време беше оставен од американците, зборам, горе-доле сам да се снаоѓа во тие нови слободарски околности. И немаше голем интерес тука многу да се меша, освен што се однесуваше до Тито и Југославија, затоа што не заради него, него заради тоа што му беше битна ова Југославија како тампон зона меѓу Америка, меѓу западниот свет и источниот блок, тоест како една вид тампон зона во таа студена војна. Затоа не се мешаше. Затоа Тито имаше одврзани раце да одлучува за многу нешта. И затоа многу не ги ебааше. Затоа што знаеше дека е битен играч. Но, она што следеше по неговата смрт, кога американците решија на друг начин да го устројат светот, откако падна Берлинскиот зид, откако се уруши Советскиот сојуз, откако се случија сите тие огромни промени на европско тло, од тогаш американците ставаат запрашка и зачин во буквално секоја манжа, не само на Балканот, туку во Европа. Тоа да го знаете како 1 и 1 дека се 2. Без нив ништо не може да. Без нивна дозвола ништо не може да помине. И сите ги држат у джеп, и сите се должни, сите зборам, оние што се нивни играчи се должни да ги слушаат без приговор. Особено во ситуации кога се решаваат некои спорови билатерални меѓу две држави. Сега, зошто, како ги нашле тие своји соработници тука, кои што спремни, свесно го осакатија македонскиот народ? Затоа зборам, затоа треба да се позабават нашите органи на репресија, на прогон, обвинителство и така натаму и така натаму. А може би и затоа и не се преземаат некои работи, зашто кога би се презеле, веројатно ќе излезат на површина овие ствари за кои што зборувам сега. Кој, кога, зошто, кому и колку пари дал? Кој, кога и зошто и кого натерал да потпише нешто што не е за подпиш, за кое што знаел дека народот не се согласува? Како бил принуден да потпише? Кој ја дал идејата? Кој го смислил ова и ова? Кој дал нацрт на договорот како треба да изгледа? Зошто баш такви политичари се стаени им е дозволено да дојдат на власт? Кој тоа политичарки од Социјалдемократскиот сојуз дури пчката си ја давале за да влезат на многу високи позиции во некои структури, и за тоа се знае дека така го правеле тоа, што значи една колективна распалјотка на една партија која што, замислете, се уште има добле себе си да се нарекува државотворна. Тука е зрното, семето на македонската голгота, на македонското прашање, на македонската трагедија, ако сакате. Тука е зрното. Ако некој уште се прашува, зошто Гоце Делчев рекол дека не познава друг народ што толку страдал од своите изроди предавници од македонскиот, да знаете на шо мислел. Ден пред илен ден се надевам разбив некои површни
ортодоксни политички прашања, чисто колку работите да бидат појасни. И да знаете, да знаеме, да бидеме свесни, дека додека некој не ја плата цената за своето предавство и додека не се расчистат некои работи од нашата понова историја, додека не се истера маглата над некои ситуации настани од нашата понова историја, никогаш нема да имаме представа во глава, визија по кој пат треба да тргнеме. Но ќе завршам со изјавата на премиерот на председателот на Хрватска Милановиќ. Кажа нешто што јас го говорев уште пред месец дена, пред месец и пол на вакви видео пораки и знаете добро што говорев и како говорев, само ќе ги повторам неговите зборови. Луѓе, гледате дека секогаш се наоѓа некој што ве стопира на вашиот пат во ЕУ. Дали тоа може би не значи дека малце треба да ја свртите главата на друга страна, да пробате нешто друго, да најдете нешто друго, да најдете нешто друг пат. Фактички Милановиќ меѓу редови рече: дечки, македонци драги, турете им курот, не ве сакаат да ве примат, немаат намера да ве примат. Дури утре да прифатите умеѓу редови што ни каже, дури утре да се договорите со Бугарија, што не е возможно, ама дури да се договорите, ова умеѓу редовите, ја така си го интерпретирам. Ќе се најде друга држава која што ќе ве стопира за нешто друго. Тоа што Милановиќ го кажа пред 3-4 дена, ја го верував у неколку мои видео обраќања уште пред месец и пол, два. Сваѓате колку е замрсена работата. Колку вдека треба да се одмрсува. Знаете колку сила треба, политичка волја, да дојде, да се тргне, да се расчистува од крајот на 80-тите, почетокот на 90-тите, па све до денес. Знаете ли колку костури ќе испаднат од плакарот? Дали сте свесни дека стотици костури ви испаднале од плакарот? Ја не знам после тоа дали воопшто една ногарка ќе остане на држава. Кога ќе сватиме кој што све има направено лошо на државава и на македонците. Колку изроди сме имале само, што вика Гоце Делчев. Ја мислам дека понекогаш дека и заради тоа и не се трга во расчистување на работите, да не паднеме у шок кога ќе видиме кој све за кого и за колку работел и за колку си продавал и народ и држава. И уништувал живот и уништувал цела иднина на генерации тука и така натаму и така натаму. Мислам дека и кога би дошло до една таква катарза, едно такво прочистување, терање на маглата, од сите јанзи овдека, од сите мистерии политички, од сите неодговорени прашања, дека мислам дека тоа нашиот народ, ние како поединци, дека тоа сознание нема да може да го поднесем. Нормално, ова не го кажам од аспект дека не би сакал тоа да се расчисти и да се изведат сите виновници пред лицето на правдата, него само интуирам, знаејќи некои работи, интуирам каква багра владеела со нас во минатото и какви све срања биле подготвени и направиле, и биле принудени да направат, или биле подкупени за истите да ги направат без никаква совест, дека нанесуваат огромна штета на својата држава и на својот народ. Ајде, се гледаме. Среќен Илинден утре. Што да ви кажам? Наскоро очекувам да има потези од оваа власт преземени за некои работи за кои што сега зборев, потези кои што ќе разоткријат барем дел од овие поединци и нивните срамни дејства што ги правеле против нашиот народ.